Разговараме со Исмаил Демир, кој е представник на Хуманитарната европска асоциација АСВА. Тој подолго време има проблем со актуелниот градоначалник на Шуто Ризари, Курто Дудуш. Па, господине Демир, кажете ни за што конкретно се работи? Па така, прво да ве поздравам вас и сите ваша телевизија Пресинг ТВ и целите граѓани на сите националности во Република Македонија. Се работи за градоначалникот Курто Дудуш, кој ние соработивме со него и со еден негов близок човек кој е со него уште и престанивме да работиме со него зашто дејствата и работите кои ги праќавме, значи хуманитарните таму паѓа, значи и алишта за деца, за возрастни, за мали и додека и храна и парични пари пратихме, значи за луѓето кои имаа потреба во Скопје, поточно во Шуто Ризари. И сакам исто да кажувам дека нашата организација не помагаше само во Шуто Ризари во Скопје, значи во целиот Балкан, како што се Бугарија, Румунија, Чекословачка и така натака. Дојдовме со него со проблем, откако не сакавме да соработиме со нив. И ја на 2018 година бев поканет на еден ромски бал и таму господинот Куцо Дудуш дојде со двајца луѓе и уште некои луѓе беа надвор, кој јавно ме нападна во хотелот Александар Палас и тоа, значи, имаме снимки од тоа, имаме лекарско уверение и тоа беше, значи, јас сум бил нападнат со многу големи тешки повреди, значи имам лекарско уверение и тоа веќе трае скоро почти 2 години. Зошто ве нападна? Ме нападна затоа што не сака да помагам луѓето кои им треба помош. Значи, откако не ги помогнуват луѓето, особено од Шуто Ризари, и не пуштат нас да помагаме. Значи, првото кога дојде да ми кажа, вика, јас сум тука власт, вика, ќе те затворам и не можеш ти тука ништо да правиш. Па ја мислам дека ние ништо лошо не правиме, уште помагаме државата. А некој да дојде да те нападне, значи со стварно имам лекарско уверение, ви кажувам дека можем да ви ги пуштам сите тие докази, судски пресуди има и многу пати сум зборил по лајфовите и никој не сака ништо да слуша. Ја не знам, сакам само да кажуваме на случка што се случил во затворот во Шуто Ризари, кога беше нападнат политичари од ВМРО, одма преземаа мерка, значи и санкции имаше и така натаму, да не влезам многу на тоа дело, а моето дело, значи, тоа беше напад меѓу човек кој хуманитарен, кој што помага, и граѓанин од Белгија. И затоа би сакал да знам дали ова господинот Заев го знае, зошто пушта такви луѓе во општина Шуто Ризари да водат нашите луѓе, поточно ромите, и тоа би сакал да ми одговара. Значи, пресудата е ќе треба да се каже на 26 мај, затоа што имат избори. Како ви е проблемот со изборите? Пресудата е во случајот вас против градоначалникот Курто Дудуш, така? Да. Што очекувате од пресудата? Значи, вие го тужите него, така? Да, јас го тужим него. За него. насилство, за што конкретно го тужите? За насилство и не пушта да работиме со нашите луѓе, просто. Така, за тоа се однесува пресудата и за насилство и за тоа што не ви пуштаат да работите со вашата организација во Шуто Ризари. Така, и не само за тоа. Тоа значи не пуштат луѓето и да гласуват за кого сакат. Значи тоа
Тоа е факт дека има многу работи кои државата треба да знае, дека јас сум представител на ромите во Европа и доста више такви дискриминации. Значи, ние сакаме да ја покажеме добрата страна на ромите. Ние сме преку 10 милиона луѓе во Европа и живееме како сите други жители во светот. Затоа би сакал една порака до господинот Зоран Заев да се ги казни луѓето кои прават криминал. Тоа за мене е криминал. Така, што конкретно очекувате од пресудата? Што да досуди судот? Значи, јас очекувам да биде казнет за делото кое го врши. Значи, за мене тоа е криминал, како некој да ти дојде во собствен дома кај тебе и да те командува и да те удри, значи многу тешки големи повреди сум имал, значи пак го повторувам дека тие повреди ќе ми останат цел живот, значи и со тоа веќе од не гледам, значи носам сега нон-стоп новчари и би сакал да биде тоа порука за сите тие луѓе кои работат особено во општината Шуторизари, да биде еден пример дека не може да ја забранат уманитарната помош од Европа. Кој конкретно ве удираше? Луѓето блиски до градоначалникот или? Лично тој ме удари. Лично тој ве удари? Лично да, тој ме удари. И ние, како што сум рекол на ова интервју, дека ова не е ништо политичко помагањето. Би сакал единственото да имаме права како и сите други граѓани. Ние со децении живеевме во Македонија, значи јас сум роден во Македонија и никога не сме имале проблеми со никаква нација, ни со турци, ни со албанци, ни со нашите македонци, значи живеевме, ја за себе да кажам, јас сум живеел, значи повеќе 30 години со тие луѓе. Така. Во недела кај нас се случуваат избори. Имаме во неколку општини локални избори, но имаме и председателски избори. Што вие како представник на ромската популација очекувате од овие избори и од кандидатите за председател? Видите, да ви кажам, јас и како и многу други луѓе, во Шуторизма има многу гласање неправедно. Што значи тоа неправедно? За нас е веќе тоа срам во Европа, значи да не стават сите како што елат, како што идат од некои политичарите да ги продават своите гласови. Значи не сакам веќе да не стават сите роми во иста торба што викат. Значи ние ќе гласиме да имат ромите исти права како и другите националности. Значи доаѓат, еве ја ќе го кажам јавно, доаѓат само кога се изборите. За 2 години господинот Заев и Оливер Спасовски дојдеа 2 пати. Што значи првиот пат кога го добија мандатот и вториот пат сега, значи кога прават локални, мислам, дојда таму во Шуторизари за да прават митинг. Значи, едното кое највеќе ме повреди, дојдоа за 8 април, за денот на ромите, а си направија кампања. Значи, јавното тоа се гледа дека и 8 март направија господинот Курто Дудуш, кој не направи 8 март за граѓаните, не го направи, собира подпис или не знам што. Значи имам таа информација и мислам дека време
нашите роми да се собудат, мислам да мислат малку по друг начин. И значи сакам да кажам дека тие немат избор, нашите роми поединични, значи вие знаете во населението во Шуторизари што луѓе живееме. Значи негде можда 30-40% се најдолната класа. И тие луѓе ги раководат и ако сакат, не сакат, значи со подкуп. Втората класа кои се стварно, значи во среден живот, значи нив ги стават да гласат исто со натиск или со закани, како да го кажувам тоа, ги вработуват и викат мора да гласат, ако не ќе излежат од работа. А па и третото, което е не го знае многу луѓе, значи со сила. Со сила ги терат да гласат луѓето во Македонија, зборувам, во целата Македонија ромите. И би сакал тоа малку да се провери и не сакам повеќе ние во Европа што живееме да имаме лоша слика од нив. Значи, ако сме ние 10 милиона роми во Европа, ако 2 милиона луѓе прават лоши работи, 8 милиона луѓе што се во Европа, верувајте ми дека живеат добро и честно и си ги платат даноците и знаат како да се понашат со луѓето, значи тоа ми е цилта да докажем и да покажем на Европа дека не можете да ги ставите сите роми во иста торба. Така, господине, диаспората има право да гласа на овие председателски избори, бидејќи вие живеете веќе подолго време во Белгија. Дали ќе го остварите своето гласачко право да гласате на овие избори? Ја лично ќе чекам вториот круг. Ја би сакал да излегуват со аргументи политичарите од двете партии што би работиле за ромите, што би правиле за ромите. Еве, ја лично ќе гласам на вториот круг додека еден представител да зборува што ќе прават за ромите. Доаѓат, значи пред изборите, прават 2-3 улици или сменат некои 10 сијалички на центарот, само пред изборите доаѓат. Никога ниеден представител од двете партии не сум видел да дојдат. Значи да го видат проблемот на ромите. Али пак мора да го кажувам, пак подобро беше старото, како да ви го речем тоа, штото за 2 години ништо не сум видел подобрување од ова политичка партија. За жал. Така, господине Демир, ви благодарам за разговорот. Многу среќа во стварувањето на вашите права во вашата организација, како и на целата ромска популација која живее како во Македонија, така и низ Европа. Ви благодарам и на вас. Значи, благодарам за целиот персонал од Прес ТВ и сакам да ги поздравам сите граѓани од цела Македонија, значи сите националности, не само ромите, македонците, турците, албанците. Значи, чест ми беше да учествувам во вашата емисија и до чување.